Алијанса е партнерски сојуз на железнички национални превозници со цел ревитализација на 10-тиот коридор. Тоа не иде за неки картелен договор кој би на било кој начин договарао цене, односно на неки начин штетио другим, него да едноставно поставимо на карту Европе 10-тиот коридор како таму и припада. Шта направити да се, значи, тај 10-тиот коридор ревитализира, значи да на тој 10-ти коридор добие се и нова стока, ма од најбитно да, значи, тај 10-ти коридор заживи у ова европска заедница. И, значи, Словенске железнице тада почеле су са низом анализа, претраге тржишта и, значи, одлучиле су више проекта. Еден од нив, или еден од најбитни проекти е Алијанса за ревитализација на Коридор 10, на кој постепено привукло се, значи, Хрватске железнице, Железнице Федерације Босна и Херцеговина, Железнице Република Српске, Железнице Србије и Македонски железници транспорт. Значи, шта е Алијанса? Во неких наредних 5-6 година сви учесници на Алијанса дојду до ISO стандарда, кој за сега имамо само Словенска железница. Шта значи Алијанса наспрам Европа? Значи, површина е негде 4,4% Европе, не причамо о Европска унија, него о Европа. Населението негде исто 4%. Густина на населеност е неколку повисока него во Европска унија, односно во Европа у целини. Должина на пруги, значи, опет 4%, двоколосечни 1%, за жал. Електрифицирани пруги 3%, локомотиви 3,3%, вагони 5%. И, значи, кад погледамо ово што нам стои на располагање у свим нашим земјама, ми можемо да, као Алијанса, постанемо еден значаен, како да кажем, ма, ајде, не баш мотор, али значаен член кој може да уплива на догаѓање на транспортни пазар на Европа. Со помош на транспортната политика, она што е секако предизвик постојано е остварување на поефикасни, побрзи прекугранични поврзувања и либерализација на пазарите, што во крајна мера ќе доведе до побрз и поедноставен проток на стоки и на луѓе преку границите на Унијата. За секоја онаа земја која што ќе демонстрира подготвеност, значи спремност за интегрирање во Унијата, таа ќе одговори со соодветна техничка и финансиска поддршка. Враќајќи се на денешната тема, значи што е она што е регионално поврзување, посебно во делот за железничкиот сообраќај, значи во овој документ на Унијата се наведени приоритетите во железничкиот сообраќај 2013 година, а тоа вклучува промоција на имплементација на стандарди кои што се развиени со Европскиот железнички менаџмент систем и промовирање на приклучувањето на соседите во активностите на Европската железничка агенција. Не би ги коментирала долгорочните цели, бидејќи за истите онаа компатибилност во железничкиот систем се однесува повеќе на соработката во овој дел меѓу Унијата и источните земји, значи не се однесува на регионот на кој ние припаѓаме.